Утрено в обид на Министерството за информатичко општество и администрација да организира јавна расправа за предлог законскиот текст со кој државните реклами се враќаат на телевизиите, а 75% од колочот да заврши само кај 5 национални телевизии. Според информации на телевизија 24 на утрешниот состанок нема да присуствуваат телекомуникациски оператори, телевизии кои немаат национална концесија, есновски новинарски здруженија, сите тие заедно со експертскиот тим за медиуми веќе имаат испратено дописи до министерот дека предложениот текст е неприфатлив и се коси со ЕУ директивите. Кабелските и телеком операторите кои се дел од ИКТ Сдруженијето при Стопанска комора доставени се предлози, коментари и видувања по предлог текстот на Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, за кој од Министерството немаме повратна информација која е критично необходна за да би се продолжило со јавна расправа. Беспредметно е да се дискутира, бидејќи не се земени предвид нашите коментари, предлози и видувања. Затоа нема да присуствуваме на расправата која ќе се одржи во среда, со очекување дека доставените мислења ќе бидат споделени до сите чинители како би можело да работиме на сериозно ниво и да има новелиран предлог текст согласно забелешките на ЕУ експертите и останатите засегнати страни во транспарентна процедура. Велат од Сдруженијето на информатичко-комуникацијски технологии при Стопанска комора. Со реакција излегоа и од Асоцијацијата на кабелски оператори дека нема да присуствува на закажаната јавна расправа. Од причини кои досега ги наведовме во повеќе наврати, а тоа е дека нема да учествуваме во никаква парада која се нарекува јавна расправа, бидејќи досега на ниту една забелешка, коментар, мислење, не се даде ниту одговор, ниту образложение од кои причини Министерството смета дека се неосновани, ниту пак е подкрепено тврдењето дека конкретниот предлог за измени и дополнување на Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги е во склад со Уставот и Европските закони. Телевизија 24 од МИОА ги побарано не ги доби на увид забелешките кои засегнатите страни им ги спратија на негова адреса. Сериозни забелешки има експертите кои своите ставови ги изнесоа јавно оценувајќи дека вака предложениот текст се коси со европската пракса. Дополнително со предложениот текст телекомуникацијските и кабелските оператори на приватните национални телевизии треба да им плаќаат надоместок што ќе го утврдува владата. Токму ова од страна на кабелските оператори беше оценето дека е противуставно и се смета за мешање во релации на два приватни субјекти. Последната јавна расправа која ја најавуваше Министерството за информатичко општество и администрација се претвори во средба зад затворени врати на која не беше дозволено снимање.